Почитувани сограѓани, драги прилепчани, ја имаме таа привилегија да живееме во градот на Блаже Коневски, Марко Цепенков, Стале Попов, Благоја Платнар, Благоја Спирковски Џумерко и плејада други културни дејци кои што го задолжија Прилеп и Македонија. Ни оставија големо културно наследство за кое што ќе мора да се грижиме, да го негуваме и да го чуваме, но исто така да ја продолжиме и нивната традиција. Наместо град на кичот, Прилеп мора да изгради квалитетно културно-уметничка инфраструктура, која што ќе биде база и за развој на културниот туризам. Прилеп, иако како град што повеќе од пет децении се одржува Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“, сѐ уште нема театарска куќа согласно сите современи стандарди. Затоа лично се заложувам, како иден градоначалник на Прилеп, наместо оваа руинирана зграда, ќе изградиме нов објект во кој што ансамблот на млади и извонредни актери, кои што со години освојуваат врвни награди, како на домашна, така и на светска сцена, ќе творат уште покреативни изведби. Културно-историското богатство, локалитетот Маркови кули, како раритетно природно наследство, ќе се заложиме да биде на листата на природни богатства кои се ставени под капата на УНЕСКО. А со тоа, Прилеп ќе добие значајно место на европската и светската мапа на природни културни добра. Комплетно ќе реставрираме старата турска бања во градски музеј со галерија. Овој објект има историско значење и треба да се стави во функција. Ќе реставрираме и старата чаршија за враќање на првобитниот традиционален изглед, за подобрување просторот со урбани реквизити и опрема. Ќе изградиме музеј „Градска куќа“, која што во себе ќе содржи соби, посебни музејски поставки, библиотека со литература, но и весници, списанија од Прилепско низ историјата. Традиционална градска соба со предмети од домаќинствата што се користеле во минатото и со староградска облека, но и традиционална рурална носија. Соба со предмети, ракописи, биографии, фотографии на познати славни дејци од Прилеп. Соба која што ќе отслика развојот и достигнувањата на прилепското стопанство низ историјата. Соба галерија, каде што ќе бидат изложени изработки од прилепските мермери и гранити, како природно богатство што му отвори пат на Прилеп низ целиот свет. Финансиски ќе ги поддржиме сите културни манифестации. Прилеп ќе биде седиште на културата и уметноста. Туристите ќе имаат што да видат и што да посетат. Затоа, почитувани, на 15 октомври заокружете го бројот 19, заедно да ги реализираме сите наши објекти за живот во Прилеп за сите.